Младоста и статусот на неженет, несреките во семејството, каењето и ветувањето дека нема да го повтори делото. Ова се клучните фактори кои ги натерале петте судии од Скопска апелација да му ја намалат затворската казна на велешанецот Ангелче Николов од 18 на 8 години. Иако пресудата ја донел пред еден месец, судот дури синоќа ја објави јавно на својата веб страница, откако предходно веќе сите медиуми во земјава објавија дека човекот кој возејки без дозвола и пијан на пешачки усмрти 11 годишно девојче, тешко и трајно ја повреди незината мајка, доби драстично скратување на казната. Според обрзложението на апелација, Велешкиот суд пресудил престрого, не гизел предвид олеснителните околности, како онаа дека неговиот брат пред две години загинал во сообраќајна несреќа, а неговата мајка починала скоро, и тоа што Николов се покаја и се извини на рочиштето во Велес. Жално е, жално. Но кога судијката од Велешкиот суд Габриела Гајдова му ја изрече 18 годишната затворска казна, рече дека ова кајање и извинување не ја убедиле во неговата искреност, па не го сметаше како олеснителна околност. При изрекување на пресудата, петте мина судии од апелација, Джоко Ристов, Лирие Елези Айрулау, Лидија Зимбовска, Енвер Беджети и Енвер Амзај, се држели и до судската пракса за вакви случаи. Судот смета дека изречената кривична санкција во согласност со воспоставената судска пракса при одмерување на казната за овој вид кривични дела и представува адекватен одговор на преземените противправни действија од обвинетиот, при што може да се очекува дека со истата воспитно ќе се делува врз обвинетиот во иднина да се поправи и да спречи вршење на вакви или слични кривични дела, а позитивно ќе делува и на околината во која тој живее и се движи. Во меѓувреме не стивнуваат реакциите на јавноста за овој потек на Скопска апелација. Меѓу другите, осуда за драстичното намалување на казната стигнува и од луѓе од правната фела.